Добро, денеска сме овде во просториите на Заводот за заштита и реабилитација Бања Банско во Струмица, каде ги посетивме штитениците на кои што благодарение на одредени стопанственици дониравме долна облека и пиџами за сите 70 штитеници. Тоа беше некој наш така договор со управата, нели, на заводот, она што им е моментално најпотребно, а тоа е по повод Денот на хуманоста, кој што беше пред неколку дена, кој што сакаме да го одбележиме на ваков начин. Исто така, денеска ми беше посебна чест, на мое изненадување, пред еден час дознав дека една од штитеничките, Кристина, слави 18-ти роденден, значи полнолетство, и ми претставуваше особено задоволство да дојдам, да ѝ дадеме некој скромен поклон, меѓутоа и заедно со сите дечиња, заедно и со нејзе, да го одбележиме денот кој што е најсреќен веројатно во годината за неа. Јас сакам да ви кажам дека и во наредниот период, како пратеник, како општествено одговорна личност, ќе продолжиме не само со вакви донации по институции, туку и на поединци, бидејќи тоа е дел од нашата агенда и секој човек кој што се занимава со некаква општествено одговорна работа е потребно својот дел од своето време да го искористи токму за вакви работи кои што се за доброто на граѓаните. Благодарам. Благодариме. Директорке, колку ваквите хуманитарни акции помагаат за штитениците? Прво, јас во моето име лично и во името на сите корисници сакам да заблагодарам на пратеникот Славе Гошев за денешниот гест. Значи, тоа е една прекрасна хумана акција. За мене секогаш е со пофалба, за тоа што ние сме јавна установа, нашите корисници се секогаш контактираат со јавноста, мислим, тука повеќе со нашата струмичка јавност. А стварно е за нив тоа една како одбележување, како помош, ама исто и, јас пак ќе кажам, едно големо срце, осеќа дека некој се грижи за нив, дека мисле не само установа за нив, дека мислат и луѓе што се надвор установа, посебно баш пратеници, дека се тука не само што се згрижени, ама дека и други луѓе сакаат да помогнат и најинтересно тоа дека денес баш така се погоди да бидеме и присутни на едно девојче кое баш денеска наполни 18 години, значи стана полнолетен граѓанин на Република Македонија и тоа, мислим, така се случајно, мене ми е многу мило и многу задоволство кога они се радуваат и јас се радувам заедно со нив.